محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحباء. Дека човекот е створен во различна природа. Човекот е створен да брза. وكان الانسان عجولا. И навистина човекот е створение кое е брзо плето и брзо сака веднаш на брзина да ги направи некои работи или брзо донесува заклучок. И пејгамберите како пејгамбери биле луѓе. И тие оваа нивна природна нарав ја имаат покажано. Па затоа вели Мухамед алейхиссалату васелам за Муса алейхиссалам, рахималлаху Муса. Аллах му се смилува на Муса. Ако малку не брзаше, многу чудо ќе ни кажал со Хидр алейхиссалам. Со Хидр алейхиссалам. Муса алейхиссалам и Хидр. Кога ќе патуваат и кога Муса алейхиссалам нече може да издржи да гледа она што Хидр го прави. Како го расифит брод, како убива дете, како зидот кој падна го подига, а луѓето одбиле да ги примат, да ги угостат. Муса не можел да издржи. И вели Мухамед алейхи салам: "Лау лам юаджал лакса алейна." Ако Муса не брзаше, многу други чуда ќе се случувале и ќе ни ги пренесел до нас. Ама природа на човек е, не може човек да биде присебен. И можно е човек да брза со заклучок или со работа. Па затоа има брзање кое е негативно и брзање кое е позитивно. Брзање кое е позитивно, како што спомнува Ебу Нуаим во Хулје, во една книга Хулје, дека Хатам ел-Асам, еден од побожните луѓе кои живееле порано, то реков: "Ел-аџеле мине шејтан", брзање од шејтан. Секоја брзоплета работа може да има лоши последици. Меѓутоа, не секогаш има и корист и е позитивна. И затоа вели овој научник Хатам ел-Асам, вика во 5 ситуации брзањето е сунет. Прво вели, сунет е да го угостиш мусафирот. Кога ќе дојде мусафир, тој кажува за поранешни времења, каде што луѓето живееле во време кога немало хотели, немало ресторани и слично, и кога ќе ти дојде мусафир, треба човек да побрза да го угости и да го нахрани на мусафирот, бидејќи е гладен или слично. И тоа е суннет, да побрзаш да го угостиш, да го примиш дома и да му дадеш јадење, бидејќи патник, мусафир, гостин доаѓа од, може би од далеко, па е исцрпен. Брзање од шејтан, меѓутоа, ако се случи дженазе, вика таџхизул мејит, припрема на дженазе и закупување на дженазе, да се побрза е суннет. Значи да се спрема и да се однесе на негово место е суннет.
да не се одолговлекува и да не се чека без потреба. Тезвиджул Бикр, вика трето, вика кога посебно за девојката или за женскиот пол, штом постигне полнолетност и созре за мажење и дојде ја побара вистинска личност, значи стройник, вика сунет е да се омажи побрзо, да не се одолговлекува, да остаре или до еден период кога после ќе биде касно. Значи тоа е сунет. Значи не е сунет да се мажи мала, ниту е сунет кој ќе остаре. Туку веднаш кога ќе стане полнолетна, свесна, созрејана и ја побарат на место кое е домашинско, кое е побожно, кое е од убава фамилија, тогаш сунете да се побрза со мажење таму. Сунет е брзање во враќање на долг, во враќање на борч. Човек треба да се труди кога ќе зема борч да веднаш побрза и да го врати. А и Мухамед салаллаху алейхи ва селлем, Мухамед салаллаху алейхи ва селлем кажува дека мен ехаве амвален нас, кој ќе зема од луѓето пари, јуриду адааха еддаллаха анху, кој ќе зема од некој борч и со ние дека ќе го врати, еддаллаху анху, Аллах джелле шану ќе му помогне вистински да го врати. Ама ако човек земе со нијет да не го врати, вика Аллах ќе го пропушти и атлефаху, ќе го пропушти на пропаст, бидејќи неговиот нијет не е да го врати долгот. Тоа е четврта ситуација кога брзањето е сунет. И пета ситуација кога брзање е сунет е таубето, е покојанието, да човек не го одолговлекува неговото кајање и враќање кај Аллах джелле джелалу. Човек штом греши или направи некој пропуст, некоја грешка, треба веднаш да рече тујбе и стиквар, да не чека или да одолговлекува, па ќе дојде време или има време, бидејќи времето е многу кратко и многу брзо минува. Овие се ситуации кога е сунет да се брза.